цел судове овој настан и од страна на локалната власт и јас како градоначалник, а исто така и од голем дел од граѓаните кои се кои ги видат овие вознемирувачки слики. Ова во прв пат е видено од моја страна ваков, не убав да го кажам, настан. Значи, сликите се вознемирувачки и очекувам исто така, значи, надлежните институции веќе превзема, на лице место беа да сликаат и веќе е поведена истражна постапка за да се најде сторител на ова громорозно дело.